Имаше еден проблем со законот и мислам дека беше некаков притвор. Како тој период помина и зашто се случи тоа? Да не биде дека само се фалам и да кажам направив грешка. Па младост лудост велам. Бев управник на фирма која што се најде на тој список за гонење за организиран криминал, за перење пари, даночни измами. Тоа ме стигна после 4 години. Добро, ти пред 4 години колку години имаше? 19. На 19 години беше управник. Да, пред 6 години имав 19, ама на 19 години имав кога ја превземав фирмата. Тоа до 2020-та, таму 21-та година така одеше на некој начин. Функционираше. И после тоа ме најде тој проблем. Добро, ти тогаш вака свесна беше што уопште прави фирмава и како функционира? Сега Со заради одговорноста што си ја понела, нормално дека не сум била свесна дека можам да завршам каде што сум завршаа. Не сум била до толку, да кажам, стручна, мислам, нормално. Можеби повеќе изиграна во ситуацијава. Па на некој начин, да кажеме. И мене ме стигна тоа многу покасно, кога скроз си го променив начинот на живот, начинот на размислување, кругот на луѓе со кои што се дружам. Не го доживеав ни тој период трагично или тешко. Бев соочена со луѓе, мислам соочена со голем проблем и го делев просторот со луѓе кои што не можеа да се соочат со тој проблем, кои што паѓаа психички, пијаат терапии, пример во притвор. Тоа е многу нормално да луѓето ги одржуваат со терапија, психостабилизатори. Не се разберам пошто не пијам јас такви лекови.